Хелсиншкиот комитет смета дека Врховниот суд со укинување на одлуките во врска со притворот на бизнисменот Сеат Кочан, осомничен во случајот Труст под надлежност на СЈО, отвара сериозен сомнеж за политички влијанија за усвојување на незаконското решение, кое според оваа организација е преседан кој е во спротивност со принципот на владеење на правото. Државниот инспекторат за локална самоуправа денеска информира дека според Законот за локална самоуправа мандатот на советниците истече на 24 март 2017 и сите одлуки кои ги донеле по овој датум се поништени и ставени вон сила. Во врска со градоначалниците се вели дека тие извршуваат техничка функција и општините не смеат да прекинат да функционираат. Американскиот претседател Доналд Трамп ги реши сите дилеми во врска со информациите дали на рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров минатата недела во Вашингтон му открил доверливи разузнавачки информации. Како претседател сакав да споделам со Русија за што имам апсолутно право, факти во врска со тероризмот и безбедноста на авиолетовите, напиша Трамп на Твитер.